Добар ден, почитувани. Вие следите уште една нова Телма амбуланта. Пациентите со различни кардиоваскуларни болести, по проблемите со срцето или пак некаква операција, по поголема или пак помала мера ги губат основните функционални способности. Дали кардиорехабилитацијата може пациентот да го врати во нормала? Се смета ли физичката активност за дел од кардиоваскуларната рехабилитација? Колку време таа трае? Какви вежби се применуваат, какви резултати може да се очекуваат. На оваа тема денеска разговараме со доктор Маја Шушлевска-Павковска, субспецијалист по кардиологија во ПЗУ доктор Маја Шушлевска. Разговорот ќе го проследите по рекламниот блог. Обично зборуваме за благодетите на физичката активност во процесот на превенција на кардиоваскуларните болести, но денеска апострофот ќе го ставиме на рехабилитацијата, кардиорехабилитацијата кај пациентите со некаков кардиоваскуларен настан, кај кој што физичката активност може да учествува во процесот на опоравувањето. На оваа тема разговараме со доктор Маја Шушлевска-Павковска, субспецијалист по кардиологија во ПЗУ доктор Маја Шушлевска. Добре дојдовте во студиото на Телма и добар ден. Добар ден. Одлично е чувството повторно да се биде гостин во вашата емисија. Доктор, најдов податок дека кардиоваскуларните болести се причина за третина од смртните случаи во светот. Зошто вакви поразителни податоци? Кои се главните причини кои што доведуваат до вакви резултати? Сите знаеме дека ние носиме некаква генетика. Нели имаме предиспозиции, она што е во нашето родословно стебло запишано како гени кои не предиспонираат на одредени заболувања, така и за кардиоваскуларните заболувања. Меѓутоа, од друга страна, исто така знаеме дека живееме во одредена околина, во одреден environment, нели на англиски амбиент, средина. Тоа е втората причина и третата причина е старењето. Овие три фактори, кога ќе се најдат во некаква добитна комбинација, еве да кажеме ние, нашата земја и некои од земјите од Балканот, спаѓаат во земји кои што се прецизирани, класифицирани како земји со многу висок ризик за кардиоваскуларни настани, представуваат основа за побрз, поран развој на кардиоваскуларните заболувања. Така, например, не е иста предиспозицијата за одредени кардиоваскуларни заболувања, еве исхемично заболување пред се или срцева слабост во рамки на исхемичното коронарно заболување, кај некој кој живее на Балканот или еве кај нас и кај некој кој живее во скандинавските земји. Едноставно навиките, предиспозициите за покачен притисок, условите за лайфстайл, значи за начин на живење кој го ревитализира телото, го чува, го спречува пребрзото старење, влијаат на овие фактори. Другите навики конкретизирани кои веќе ние ги знаеме, како пушењето, стресните ситуации, кои не лишуваат од релаксиран живот, од можности, не превенираат да бидеме физички редовно активни, се немаме време, или врзани сме со нашите автомобили, па не спиеме редовно, јадеме процесирана храна, храна која апсолутно е неповолна не само за кардиоваскуларните, туку и за многу други заболувања. За општото здравје воопшто. Сето тоа доведува до, па дури и до алтерација на нашите генетски карактеристики, така што доколку одредени гени треба да не заштитуваат, во дадени околности тие стануваат заспани. Координацијата на нашите гени, епигенетиката ни се минува во склоп на амбиентот каде што живееме. Тоа дури е покажано дека нашите наследници, зависно од нашиот начин на живење, ќе имаат одреден генетски профил кој може да биде активен или неактивен, во смисла на тоа да може да побрзо разбуди одредени заболувања или поспоро. Така што многу бројни се причините, но се однесуваат пред се на генетиката, на околината и на старењето. Она што ние можеме како лекари, како популација да се едуцираме е да обрнеме внимание старењето да не биде забрзано, односно да превенираме забрзано старење на целокупниот организам и на кардиоваскуларните заболувања. Во тој смисол навиките започнуваат уште од рано детство во однос на правилната исхрана, која треба да биде богата со зеленчук, овошје, целокупни зрна, не премногу месо, протеини, значи со потекло од месо. Физичката активност, она циклично наше однесување со редовно спиење, едноставно ред и дисциплина се нешто што ни е важно. И навики околу откривање рано на почеток на хипертензија, кај оние луѓе кои имаат предиспозиции побрзо да ја развијат,
потоа околу исхраната која што е богата со холестерол, меѓутоа да ги откриеме и оние луѓе кои имаат примарно хиперхолестеролемија, значи генетски предиспозиции. Да имаат генетски се предиспонирани да имаат повисоки Точно, нива на тоа холестерол. да речеме може рано да се утврди кога ги тестираме децата или младинците на возраст од околу 16 до 18 години, особено доколку имаме показатели или нивните родители, еден од нив имаат покачен холестерол или имаат некаков кардиоваскуларен настан. Па овие деца можеме да ги следиме на помала возраст, на возраст од 18, па потоа на 30 години и рано да интервенираме. Бидејќи она што всушност скоровите што се пропишани од светските и Европското здружение за кардиологија ни помагаат да ги одредиме ризиците кај одредени пациенти, одредени луѓе, во смисол на тоа дали тие луѓе имаат многу висок ризик, умерен ризик или спаѓаат во групата со низок ризик. И секако, она што претходно го споменав на почетокот, дека постојат земји каде што тие ризици заради начинот на живење се класифицираат како висок ризик на земји и земји со понизок ризик. Во тој смисол, еден човек кој живее во нашава средина и е пушач, има покачен крвен притисок, неговите ризици за некакви кардиоваскуларни настани кои потенцијално можат да бидат и фатални, во наредните 10 години може да бидат умерено високи или многу високи. Па така, со овие општи биохемиски анализи, општите интернистички испитувања, како ЕКГ, слушалка, особено е важно распрашувањето за семејната анамнеза, може да ни помогне да се ориентираме дали тој пациент ќе го подвргнеме на дополнителни тестови и ќе го класифицираме спрема на што веќе го кажав во многу висок ризик или умерен ризик и ќе започнеме со терапија, која што може да биде класична терапија за намалување на масти, за намалување на крвен притисок, класична терапија за некои други фактори, да речеме бубрежни заболувања, бидејќи сега знаеме дека не можеме да го анализираме кардиоваскуларниот систем изолирано, туку секогаш во спрега и со респираторните и со бубрежните заболувања, да не го заборавам дијабетот. Сите системи се всушност заеднички функционираат. Организмот е целина, да. Велате дека сме млади, оноку колку што се здрави нашите крвни садови, односно сме стари, оноку колку што се нездрави нашите крвни садови, затоа треба да се внимава на сето ова. Сведоци сме дека се помлади луѓе страдаат од некаков кардиоваскуларен настан, имаат инфаркт или па вграден стент, байпаси и така натаму, и сето тоа ги намалува нивните основни функционални способности. И сега, дали кардиофизикалната терапија е неопходна во процесот на опоравувањето? Бидејќи некако на неа не се гледа со таква сериозност како да речеме кардиолошката интервенција која што се изведува во моментов. Дали таа е вклучена? Таа парадигма за физичката активност е едно заболено, условно кажано заболено, евидентно заболено срце, било проблеми во 40-тите години од минатиот век, кога на рехабилитацијата во смисол на физичка рехабилитација кај кардиоваскуларни болни се сметало дека е штетна. Па одредени доктори, Леонард и Лоун, имале проблем да импутираат, да наметнат нови ставови, меѓутоа сепак секогаш границите треба со храброст да се пробиваат. Докажале дека не само што не е штетна, туку апсолутно е корисна. Истата смисла која што има редовната физичка активност во превенција на кардиоваскуларните заболувања ни помага кардиоваскуларните заболувања кога веќе се етаблирани и да се реверзираат, да се вратат или да се сочува капацитетот на срцето, бидејќи еднаш повредено срце до одреден степен понатака е подложно на една прогресија, значи едно влошување, детериорација, доколку не се имплементираат сите класични конзервативна терапија во денешно време имаме и со медицински девајси направи и така натака, меѓутоа физикалната кардиоваскуларна рехабилитација апсолутно има многу важно место и затоа во светот представува интегрален дел од кардиоваскуларната заштита кај пациенти кои што имаат заболувања. Така, например, оние пациенти кои имаат вградено стент, имаат прележано инфаркт, имаат веќе срцева слабост од исхемично потекло или од некаква примарна кардиомиопатија, пациентите кои имаат нарушувања, дисфункција некаква на срцето поради валвуларни проблеми, а ние тоа го следиме преку димензиите на срцето, преку ежекционата фракција. Значи, имаат точно пропишани стандарди на какви се околности, какви се обтоварувања смеат да се подвргнат.
Рехабилитацијата започнува уште во примарната установа каде што се изведува лекувањето, кој што да речеме со интервенција, операција или стентирање или замена на валвула и така натака. Тоа е период пред опоравокот. Опоравокот следи и во втората фаза, која што е по отпуштањето на пациентот во домашни услови. На почетокот секако дека треба психолошка мотивација, осознавање на проблематиката, пациентот се обучува како да ги препознава тие модалитети кои треба да ги прати во текот на одредена пулс, дишење, колку пати вдишува и издишува, дали осеќа одредените губи или не, да го мери притисокот непосредно после тоа. А потоа, во третата фаза се изведува под надзор, значи специјализирана кардиоваскуларна програма, која што е потребно да го врати пациентот не само неговото срце, туку и неговата мускулатура во фит состојба која што ќе му возможи да се стабилизира кардиоваскуларниот систем и да биде помоќен и нормално да не се повторуваат одредени настани. Може ли кардиоваскуларната рехабилитација да го продолжи животот на пациентот? Апсолутно може да го продолжи, бидејќи, например, доколку еден пациент има заболување на некој, еве да почнеме со она што е најтипично, стент или има некаква плака која што не е доволна за стентирање, меѓутоа е етаблирана кардиоваскуларна болест. Значи тука имаме виновник во циркулацијата на срцето, кој што е докажан со компјутер или со коронарографија. Тој пациент треба да го подвргнеме на тестирање. Тестирање со стрес тест до максимум, или она што ни го дозволува, и да видиме дали во текот на тоа тестирање кај пациентот се појавуваат одредени нуспојави, значи дисфункција на неговата срцето неадекватно одговара, не може да го забрза ритмот, или се јавуваат аритмии кои што се непријатни и може да го загрзат, или се јавува слабење на функцијата. Едноставно одговорот на тој напор кој ние го дозираме кон пациентот по специјален протокол, не протокол за пациенти кај кои детектираме, туку протокол кај веќе пациенти со етаблирана кардиоваскуларна болест, значи ни помага да видиме во кој распон ние треба да се движиме во самиот почеток. Меѓутоа, при тоа треба да утврдиме неговата фактичка состојба, колку е тој претходно фит или фит во однос на некој негов врсник кој што нема заболување. Значи, колкава е неговата мускулатура, колкава е неговата претходна кондиција, бидејќи знаеме дека во денешно време постои силна поврзаност помеѓу оние луѓе кои имаат кардиоваскуларни заболувања и веќе имаат абнормалности во мазната мускулатура. Во светот денеска јасно се утврдува, спрема се мери, да речеме се прави ергоспирометрија, која што возможува тотална проценка за физичкиот капацитет, кардиореспираторен и мускулен кај пациентите, бидејќи една одредена работа која ние треба да ја завршиме со помош на таа ергоспирометрија, додиме на лента и прецизно квантифицираме колкав ќе биде соодносот на искористен кислород и испуштен јаглерод диоксид, се изработуваат така да речени Васерманови криви. Тие точно ни кажуваат која ни е респираторната компонента, колкава ни е кардијалната компонента, каква ни е структурата на мускулите и дали, например, тој субјект е подложен за одреден вид на физичка активност, каде што повеќе ќе има резистанс или аеробни вежби. Значи, тотално, детално може да се одреди. Да се процени. Да се процени. Значи, не е клучна возраста, дали пациентот е млад или стар. Може некој повозрасен да биде во подобра форма и кондиција, отколку што е некој млад, да речем. Дури кај здравите луѓе, кои што сакаат да вежбаат, потребно е здрави возрастни луѓе, кои што се во добра форма, имаат историја за претходна физичка активност, потребно е да се процени дали имаат одредени ризици со овие тестови на вежбање, ексерсајз тестови, и доколку немаат проблем со срцето или крвните садови, апсолутно, значи со високо ниво на препорака, Сдруженијата кардиолошки препорачуваат да бидат активни и тоа со изразен степен на физичка активност. Не низок или умерен, значи тоа се предрасуди всушност во кој што ние живееме, па пациентот е возрасен, нели треба да се воздржува, не треба да се оптоварува, но да не направи белја. Што може да биде проблем? Може да биде проблем да се повреди, да направи скелетно-мускулно оптоварување, кој понатака може, значи тој момент мораме да го запазиме. Меѓутоа во однос на срцето, доколку не се појавуваат абнормалности во ритмот, доколку не се појавуваат знаци за исхемија, слободно, значи може да апсолутно со постепено, нели, зголемување на напорот за да може организмот да се навикне. Бидејќи и во самите мускули, оние кои што се клучни за аеробната активност, она што е важно е дека тие имаат капацитет да го апсорбираат кислородот и да го искористуваат.
тоа не е линеарна равенка, таа зависи од капиларната обскрбеност на мускулот, дебелината на мускулот, од бројот на митохондрии, кои што се тие наши мали електрични централи кои што ја обезбедуваат таа енергија. Да, сето тоа влие и тоа не може преку ноги да се смени од тоа. Оние кои што се занимаваат со физичка активност многу добро знаат како изгледа, нели, да се вратат во форма. Нели, градиме форма со месеци понекогаш за да бидеме фит. Тие што спортуваат рекреативно или професионално, а знаеме дека дури 2 недели ако престанеме заради некаква околност со физичка активност, знаеме како нагло ни паѓа кондицијата. Така да треба да си го познаваме телото и постепено да влегуваме во форма. Доктор, ќе се случува ли пациенти по преживеан инфаркт или пак враден стент, може би имале некаква операција на срцето, да се плашат да го направат овој стрес тест и воопшто да се плашат од рехабилитацијата, стравувајќи дека може би вежбањето ќе им направи проблем, а нема да им помогне? Треба ли да се убедувате понекогаш? Повеќето во мојата пракса пациенти сакаат да вежбаат, ретко се случува да треба да се вложи повеќе напор за да се мотивираат и за да се објасни кој е всушност бенефитот. Меѓутоа таа инерција после еден таков настан навистина може да биде проблем, бидејќи тој психолошки момент што го спомнав на почетокот, тоа е посебено во установата каде што се направила таа интервенција, било како дијагностичка или како плюс терапевтска, но многу е важно да знаеме во каква состојба е срцето кај пациентот. Дали се работи за срце кое има повисок степен на слабост или таа слабост е близко до она што е ниско нормална функција. Затоа е важно на почетокот да се прима целокупната терапија, која што е веќе докажана дека го штити кардиоваскуларниот систем и срцето, а потоа постепено со активен ангажман на пациентот да се пропише во кој степен ќе треба да биде ангажиран, да речеме, на долг рок. Во тој смисол, пациентите кои имаат поизразена срцева слабост, која всушност ги лимитира на почетокот, не ги оптоваруваме со умерена или со изразена физичка активност, туку со активност која е до 60% од она што максимално можеме да го препишеме. Меѓутоа, и за овој тип на пациенти е важно да знаат дека важна улога подеднакво има и аеробната активност, она што секојдневно го препорачуваме како пешачење, меѓутоа што подобрува циркулацијата? Што ја подобрува циркулацијата и која не го оптоварува до тој степен срцето. Меѓутоа, од друга страна, многу голем бенефит, голема корист е утврдена во последно време со повеќе студии резистанс или активностите на отпор. Отпорот значи дека еден мускул, било на рацете или на нозете се најголемите групи, можеме да ги напрегнеме со тие така наречени изометрички вежби, кога мускулите се стегаат. Како, на пример, на преса. Во такви услови, максималниот отпор кој ние можеме да го применеме, се нарекува repetition максимум всушност, значи максимум на репетиции, доколку е 100%, можеме кај здрави субјекти или кај не толку оптеретено срце да препишеме до 60%. Кај овие луѓе не одиме до тој степен, туку одиме до 30 до 40 степени. На тоа максимално дозирано и со одреден број на повторување. Зошто е тоа така? Бидејќи кога имаме изразена контракција на мускулот, во него се случува физиолошки процес на хипоксија. Крвните садови се целосно капиларите компримирани и тој процес е стимул за мускулот на срцето, но и за мускулот на кој го оптоваруваме, но и за мускулот на срцето да се регенерира. Едноставно кажано, се случуваат во него тие аноксидативни процеси кои се тригер за обновување всушност и за регенерација на мускулот. Тоа е она што ни е важно понатака како интегрален пристап во рехабилитацијата кај кардиоваскуларните болни. Ќе ги вклучиме и гледачите. Од овој момент, почитувани, ќе биде испишан телефонскиот број на телевизија Тилма на вашите екрани. Доктор Маја Шушлевска-Павковски, кардиолог, ќе даде појаснување на сите ваши дилеми поврзани со темата на која што зборуваме, рехабилитација кај кардиоваскуларни болни. Доктор, дали овој стрес тест го правите пред да се започне со рехабилитацијата, но и откако ќе заврши рехабилитацијата? Па да видите дали има некакво подобрување или не. Треба ли да се прави неколку пати? Секако, заради тоа што сакаме да цениме всушност со стрес тестот колку пораснал кардиореспираторниот капацитет кај пациентот и секако доколку имаме една богата
анамнеза, нели со некакви настани, да речеме валвуларни проблеми, имаме спортисти кои што имаат некакви валвуларни проблеми. Сакаме да видиме дали во текот на времето ова на страна, нели, од оние што ги класифицираме како пациенти кои веќе имале некаков настан, туку пациенти во следење. Бидејќи здруженијата кардиолошки навистина не ги лишуваат спортистите кои што имаат умерени проблеми со тие залистоци. Сакаме да следиме дали се случуваат дополнителни компликации. Едноставно сакаме да видиме како срцето реагира на дозиран напор, кој со тренирањето може да толеранцијата, капацитетот да порасне. И сакаме да следиме доколку му дадеме дозвола на пациентот да се занимава со одредени активности кои примерно ги сметаме за протективни, да видиме што всушност се случува со организмот. Дали сите пациенти со кардиоваскуларни болести можат да се вклучат во овој тип на рехабилитација, има ли некои кои што не смеат да бидат подложени на неа? Оние кои што се наоѓаат во таа New York Heart Association Classification, тоа е значи класификација која ги класифицира пациентите спрема нивните симптоми. Значи оние кои имаат изразени тегоби во мирување или на мал напор, тоа е група на пациенти кај кои не можеме да дозволиме повеќе од доколку се стабилни, се разбира, од лесен степен на физичка активност. Сите оние кои се компензирани, значи кои имаат, тоа е многу важно всушност, доколку имаат ежекциона фракција блиску до 50%, значи 45 до 50% како еден груп маркер, да речам, нели после сите интервенции што се направени и така натака, пошто постои можност и за реверзија после таа акутна траума или шок кој му се случило на срцето, срцето може да се врати, но сепак зависи во кој степен е повредено. Доколку се враќа во нормала, постои губење на симптомите, можно е со следење сепак пациентите да се положат на умерен степен на физичка активност. А тоа би значило 90% до 90%, се извинам, 75% е умерен, од 75 до 90% од максимално предвидената срцева фреквенција е висок степен на напор, додека над 90%, 95% е повеќе, тоа е за спортисти. Значи триатлонци, биатлонци, кај кои метаболизмот во мускулатурата вклучува дополнителни механизми, значи не само таа аеробна оксидација и лактати, туку и анаеробна оксидација. Значи таму имаме висок степен на прилагодување од страна на мускулите, од страна на срцето и од страна на белите дробови на искористување на максимално на енергетските процеси на кислородот. И тоа најчесто можеме да го докажеме со ергоспирометрија, каде што ќе утврдиме дека консумцијата, искористувањето на кислородот како волумен е многу висок. Значи над 50-60 милилитри на килограм, тоа се тие мерни единици кои што ни се нас показатели. А едно слабо срце, еден пациент кој што можеме да го истестираме за неговата кардиореспираторна резерва, она што, например, го класифицира во исклучително тешка состојба, би било под 14, значи ова е тој распон што би сакала да го споделам, како нели од 14 милилитри едно срце може да поднесе може да придонесе искористување на кислород до 60 милилитри кај спортисти. Ќе вклучиме гледачи во програма да ги слушнеме нивните прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден на двете госпоѓи убави. Ви благодарам. Јас сум прво да поздравам докторката посебно, не знам која не ја слушна презимето. Јас сум пред неколку месеци имав мозочен удар. Меѓутоа претходно имам две ендопротези. Активноста не можам да ја правам што треба, имав и снимање на срцето, отпушување, меѓутоа тогаш ми рекоа добро, куртули без стен, меѓутоа после пак почна овие работи да ме случуваат и сега малце и говорот ми е проблем уште. И сега пијам терапии и други и сакам да ве прашам дали ова харелцото го пијам секојдневно, дали тоа има рок до кога да се пие или треба да се направат нови тестирања. Пошто јас сум ви кажав со две ендопротези, движењето ми е слабо, меѓутоа фалам на, да речам, на брзата помош, интервенира се брзо, се отпусти раката и ногата. Така, чувствувате подобрување, навистина ми е драго што е тоа така. Ви благодарам многу за вклучување. Доктор Маја Шушлевска-Павковска ќе ви одговори на прашањето. Мозочниот удар, а од друга страна никакви настани, без разлика дали имало интервенција или не, отпушување, спомна гледачката.
Тоа се веќе два фактора кои ја класифицираат во пациенти со многу висок ризик. Ендопротезите се друг проблем кој што за жал ја спречуваат во поактивна, значи поактивна состојба да биде ангажирана. Но во однос на ксарелтото, сега тоа не е моја директна проблематика, меѓутоа кога ќе ги спојам во мозаикот куцките, најверојатно има индикација за долгорочна употреба. Можно е да била проблематиката во атриална фибрилација, која што бара перманентна терапија, бидејќи постои можност за следни настани. Сепак ќе треба да го консултира својот невролог, затоа што мозочен удар без атриална фибрилација, долгорочната протекција, превенција е само со аспирин или со тој тип на антиагрегациона терапија лекови, а не со антикоагулантна терапија. Меѓутоа, не ја гледам, не ги познавам сите детали за да можам да се произнесам сигурно. Тоа што би охрабрила пациентката е да се подложи на интензивна физикална рехабилитација со помош на незините невролози, за да може да ја ојача мускулатурата, за да може кардиоваскуларниот систем, ете тие шанси што ги добил понатака и говорот се вратил, да ги искористи до максимум. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден и среќен ден. Ви благодарам и истото ви го посакувам и вам. Благодарам. Кој е вашето прашање? Може би не сум баш за оваа тема? За темава, ама имам проблем и страв. Имам бучење во ушите многу од тинитус и од спанделоза. Имам каскада на желудникот. И сабајле се, кога седнав да јадам, почна срцето да ми рипа, да ми лупа. Притисокот 170 со 100 ми беше. Се напив лекови. Бев пред 3 дена на кардиолог. Рече, сете на нервна база и пола сабајле од една, пола навечер. Ама јас секогаш немам притисок, бидејќи слабо се движам од колената, од нозете и од вртоглавица што имам. Така. Па сега ви интересира што би можело да се преземе во вашиот случај? Сега почна притисокот да ми се качува. Значи ви се качува инцидентно притисокот, не ви е постојано качен, и веќе споминавте дека после јадење ви се случило да ви прерипа срцето и да ви се качи притисокот, но и постојано чувствувате стравови. Ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија. Вие како кардиолог, докторке, што би можеле? Треба да се направи преглед во кој што ќе се проценат, ни фалат нели овде детали за возраст, биохемискиот профил и така натака. Ние имаме и ризик modifiers, значи модифицирачи на она што претходно го спомнав како скоринг систем спрема возраст, пол, притисок, холестерол, пушење и така натака за тие настани во наредните 10 години, спрема што пациентите нели ги класифицираме со низок, среден, висок и многу висок ризик. Овде кај пациентката конкретно недвижењето представува проблем. Тоа е една од најважните работи кои ги препорачуваме во предтерапевскиот дел од она што е препорачано за притисокот, меѓутоа сепак доколку оваа пациентка направи доплер на каротиди покрај ехото на срце, ние видиме дека таму има плака, значи веќе ја класифицираме пациентката, плака е замастување, всушност атером, кој може да доведе до стеснување на крвниот сад и тоа ние веќе периферна васкуларна болест. Значи пациентката би ја ставиле на поинтензивна терапија, би ја убедиле доколку има више килограми да ослабе со помош на физичка активност, со правилна исхрана, да направи лабораторија и така натака. И доколку се уште има варијабли во притисокот, добро би било да се направи амбулаторен холтер мониторинг за нејзиниот притисок во рок од 24 часа за да се видат тие осцилации. Можно е да има неврогена компонента, но сепак врз основа на сите тие анализи кои би се направило, би се проценило дали притисокот веќе направил некаков проблем, дали има граничен, бидејќи 170 со 100 е веќе нешто што е високо. Е високо, да. Значи не секој развива, некој развива 140-90, нели, како градација. Значи потребно е да се направат дополнителни испитувања. Дополнителни испитувања, но и веќе можевме да слушнеме две гледачки се јавија дека тие многу слабо се движат, а физичката активност е всушност метод во кардиоваскуларната рехабилитација. Значи, дури и кај лица кои што преживеале некаков кардиоваскуларен настан е потребно движењето. Кај здравите луѓе за да се заштитат од кардиоваскуларни болести. Значи, ова е една порака, еве, за сите гледачи, што повеќе да бидат физички активни. Апсолутно. Се сеќавам на неколку пациенти во мојата пракса, одамна и во скоро време, кај кои имаме на вистина срце кое
е одлично, значи воопшто нема знаци адекватни за старењето, да речеме на 70 години, дури и помладоли кои немале покачен притисок, немале придружни заболувања, меѓутоа заради проблем со неоперирани колена или колкови пациентите се имобилни. И тоа навистина не само што го минува квалитетот, туку прави други проблеми заради кои што пациентите имаат неоптимален живот и се предиспонирани на други видови нели во таа доба на заболувања. Движењето и физичката активност е нешто што ни е вродено и не можеме да ги разбереме органите како секој засебен или некој да е помалку важен, значи буквално и малите прсти на нашите стапала имаат многу важна улога во нашата рамнотежа и не можеме всушност да ги градуираме како органи некој да е помалку важни од друг. Апсолутно. Тоа на пример еви и спортистите кои што се занимаваат со изразена физичка активност, тоа нешто во праксава сум го слушнала, е дека мала количина на алкохол неверојатно поразителен ефект има на перформансот, доколку сака да истрча полумаратон или маратон. Така што организмот е целина, а движењето е неопходен дел. За жал, денешницата ни наметнала такво темпо седечки начин на живење и нели многу често на една возраст од над 35-40 години, еден голем процент од популација има дискус хернија. Заради тоа, како еден типичен показател за неправилно држење, нефизиолошко живење. Уште двајца гледачи очекуваат вклучување во денешната емисија. Добар ден за првиот однив. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до водителката Ви благодарам. Марија и поздрав до гостинката Шуснерска. Ви благодарам. Да, сакам да прашам што значи 30% капацитет на срцето. Дали има некои проблеми понатака? Ви благодарам. Да немате никакво подпрашање, докторке, или... Дали покрај заболувањето? 30% на плуќе е примарно заболување на белите дробови. Белите дробови и срцето се како брат и сестра, тие се директно врзани со циркулацијата. И 30% треба да се утврди причината која е. Најчесто е во хронично обструктивна белодробна болест заради пушење, може да биде заради нетретирана астма, меѓутоа може да биде комбинирана или да биде од оние заболувања рестриктивни на белите дробови, кога тие како растеглив орган, кој постојано нели го зменуваат волуменот со вдишување и издишување, заради одредени причини, таа растегливост може да биде намалена, а најчесто се должи на промени во интерстицијалното ткиво на белите дробови. Но, на пример, како заболувања професионални, кај оние луѓе кои работат во услови на прашина, силикози, берелиози, кај саркоидоза исто така, значи тоа се друг вид на пулмонални заболувања. Ергоспирометријата исто така може да допрецизира и пулмоналните заболувања, во кој степен белите дробови на напор успеваат да ја обават својата функција, дали имаат резидуална резерва. 30% е веќе од еден умерен кон изразен степен на оштетување на бели дробови. Потребно е да се направат дополнителни испитувања, ако нема направено гледачот, најверојатно со компјутер, спирометрија, кај пулмолозите да се утврди која е причината и да се делува на тоа што е таргет, нели, доколку имаме бронхоконстрикција, кај хронична обструктивна белодробна болест, да се припишат бронходилататори. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Ало? Во програма сте. Го очекуваме вашето прашање. Кога ќе ме уклучите кај докторката? Како се извинувам? Да ме уклучите кај докторката. Да, еве во програма сте, ве слушаме и докторката ве слуша и таа го очекува прашањето. Ве следиме, ве слушаме. Кој е вашето? Некои други се јавуваат. Па не, еве во моментов разговарате со мене во студиото на Телма, ве слушаме одлично и го очекуваме вашето прашање. Што би сакале да ја прашате докторката? Саках да прашам за имам холестерол 6,5. Така. И имам малку замастен црн дроб. Дали мора сега моментално да примам лекарства за доживотно за холестероло? А 6,5 ми е холестероло. Така, ви благодарам за вклучувањето во програма. Често пати прашуваат пациентите дали мора да примаат лекови, дали се земаат доживотно, кога е неопходно, имаат дилема. Кога станува збор за овој лек, за статините? Холестеролот е ризик фактор.
особено во напредната возраст, особено со придружни ризик фактори како хипертензија, дијабет, и доколку ризик модификаторите имаме плаки или направиме стрес тест, тој е позитивен, излезе дека има коронарно заболување, секако дека треба да го дадеме лекот кој што треба да го намали холестеролот, но би сакала само збор два да кажам, холестеролот е многу важно да го поделиме на фракциите HDL или LDL. Или... Добар или лошо на меѓународот познато? Да, добар или лош. Лошиот холестерол всушност она кон кој целиме да го намалиме. И доколку имаме специфични ризик групи како дебелина, дијабет или пациенти кои имаат абнормално низок лош холестерол, потребно се направат да дзирнеме малку повеќе во липопротеинскиот метаболизам и да бараме АПО-Б маркери и други маркери и така натака. Не можам да одговорам вака директно, нели, без сите овие показатели за гледачката, меѓутоа најчесто во праксата се случува да е потребно да дадеме лекови за холестерол, бидејќи тие се агресивни со текот на времето, доколку нема други ризик фактори, навистина ги стараат крвните садови побрзо. Но уште нешто, 10 до 15% од холестеролот може да се намали на конзервативен начин со промена во исхраната, редукција на телесна тежина, со избегнување на алкохол и така натака. Значи вреди да се проба, тоа не е мал процент. Имам ја, докторки, што многу предвидени прашања за денеска, но малку време, затоа еве ќе ви поставам неколку вака од оние прашања што сметам дека се поважни. Колку време треба да трае кардиоваскуларната рехабилитација кај некој пациент со кардиоваскуларен настан за да има добри резултати? Обично оно што се практикува кај нас во заводот во Охрид трае околу 2 недели, 10 дена и така натака, меѓутоа тоа е вовед. Треба да продолжи вежбањето, физичката активност во домот? Апсолутно, значи потребно е пациентот да продолжи со таа физичка активност. Всушност тоа е почеток кога организмот и се уште учи, или како треба да се однесе понатака со зајакнување на мускулатурата и со учење на одредени вежби од кои има бенефит. Пациентот потребно е да понатаму доживотно биде физички активен доколку сака да ја случува кардиоваскуларната состојба моќна. Важно ли е да се совладат одредени техники на дишење? Стомачо дишење, дишење на диафрагма? Покажано е дека тоа движење, односно респиратори, инспираторните и експираторните мускули со диафрагмата потребно е да се тренираат за да го зголемат капацитетот на белите дробови. Во ние наше во пасивно, да речам, дишење, докога не сме физички активни, дишаме со многу помал процент, 15%. Значи нашата резерва белодробна е многу поголема. Тоа е она да се надоврзам на тренираните спортисти кои што можат да направат огромно потрошување. Значи здрав човек троши околу 30-25 мл на кислород. Врвен спортист може да отиде над 60 мл. Но сето тоа е резултат на зголемената активност на белите дробови, на срцето и на мускулатурата. Белите дробови се интегрален фактор. Може да се случи да, например, видиме дека на почетокот на одредена физичка активност, возење на велосипед или качување по горнина, планинарење, почетокот ни е тежок, меѓутоа понатаму како се движиме во средниот дел од нашиот подвиг, гледаме дека ни е многу полесно, особено на крајот. Зошто е тоа така? Затоа што потребно е време да се ангажира таа дополнителна мускулатура. Таа мускулатура се тренира. Че постојат начин, тоа почнува обично во кардиохируршките установи уште на самиот почеток, е потребно да спречи пулмонални компликации. На пациентите им даваат едни справи со топчења во кои што пациентите треба да издуваат и да одржат притисок, топчењата да бидат подигнати. Да, тоа е тоа вежбање на респираторната мускулатура, вклучително и диафрагмата. Ова е нешто што јогините го знаат многу добро, дишање со долните делови од тоа е дополнителна екстракција всушност на кислород со базалните делови, кои да напоменам кај луѓето кои имаат висок тежина, всушност е многу неактивна. Па таму потекнуваат голем број на проблеми кои оптеретуваат пулмоналната циркулација. А смеат ли пациентите со некаков кардиоваскуларен настан да спроведат рехабилитација на бања? Смеат кога се во компензирана состојба, кога се јаки, кога немаат никакви компликации, ритми, кога имаат регулиран притисок, но сето тоа да биде во некој оптимален режим, да не биде, да кажеме, една сауна кај еден пациент кој или со поизразени промени на притисокот, поизразени промени на температурата, која може да доведе до колапс. Тоа дури се однесува и на физикална терапија, онаму каде имаме поосетливи особи,
правиме физикална терапија на вратот со масажа, со магнет и така натака, и можеме да стимулираме зголемен проток и да го надразниме симпатикусот. Постојат едош рефлекси во ганглиите на парасимпатикусот и периферниот нервен систем, доколку ги надразниме може да се јави главоболка, може да се јави хипертензија кај пациентите и така натака. Така да оние луѓе кои се поосетливи треба да избегнуваат драматични рехабилитации физикални и во бања. Нешто што е поблиско, што е поприродно. Во последно време криотерапијата е нешто што се смета дека го подмладува организмот. Па луѓе, како да кажеме, русите се капат во многу ладна вода. Меѓутоа, секако дека тоа не е препорачливо за луѓе кои не се здрави, дури и кај здрави луѓе може да предизвика несакани ефекти. Значи, потребно е постепено тренирање и адаптирање. Умереност. А дали може да продолжат нормално со сексуалниот живот, бидејќи тоа се смета за форма на физичка активност? Можат да продолжат со сексуална активност, но сепак треба да чувствуваат до кој степен може да се оптоварат. Нели, во однос на терапијата, таа да ја ускладат, одредени терапии имаат нус ефекти на потенцијата, меѓутоа ги охрабруваме луѓето да продолжат со нормалниот живот, но да бидат свесни кој е нивниот лимит и постепено да работат на тоа да го зголемуваат лимитот, односно да го зголемуваат сопствениот капацитет. Дали е задолжително да се променат прехранбените навики? Секако. Во смисол на тоа, доколку мислите дека се јаде процесирана храна богата со холестерол. Храната има невидена моќ. Храната е енергијата која што ние апсорбираме за да можеме да функционираме и понекогаш таа енергија може дополнително нам да ни одземе енергија. Тешката храна, која да речеме готвена со многу масноти, многу големи количини на месо, она што е типично балкански скара, еве да ја наречам, не е многу поволна, особено ние многу поспоро ја процесираме кога сме на некоја одредена возраст. И еден вид на тест е всушност откако ќе имаме еден таков оброк, доколку ние не сме способни да прошетаме, да сме физички активни, туку таа не тера да земеме одмор, да се одмориме, не се чувствуваме првите 2 сата сме врзани за тросетот и така натака. Тоа покажува дека енергијата ни е редистрибуирана, пренасочена кон гастроинтестиналниот систем, мора да вари. Значи, а тоа е енергетски процес всушност, да се свари таа цела количина на храна и алкохол евентуално, која ни одземе енергија. Ние, например, ќе си го смениме распоредот, не можеме да бидеме активни. Храната треба да биде свежа. Се препорачува храна со овошје и зеленчук, која содржи многу антиоксиданси, протеини и добри масноти од јаткастите производи, маслиново масло. Тоа се тие медитеранска диета и даш диета, кои што содржат исто така доста риба, може да има и она мускулатура што е poultry, односно пилешко месо, месо кое што не е обоено. Можеме секако да јадеме мала количина на црвено месо, меѓутоа тоа да не биде повеќе пати од еднаш во неделата. Сите ние што сме возрастни веќе, тоа не ни е потребно и тоа го чувствуваме како здравствена навика. Така, доктор, ќе ви благодарам многу за денешното гостување во Телма амбулант и ве појаснивте дека порано пациентите сметаат дека само лековите се дел од лекувањето на одредена болест како што се кардиоваскуларните болести, но сега е поинаку, лекарите всушност припишуваат и физичка активност. И тоа треба да го знаат, дека е клучно и во превенцијата, но и во процесот на рехабилитацијата. Мојот пристап и она што сакам да го споделам секогаш со пациентите е дека ефикасноста на лековите е занемарлива доколку нивниот удел е сето ова што го спомнавме сега, особено за храната и движењето, не го имплементираат до нека биде некаков оптимум, нека не биде максимум. Но нека се обидат да биде и максимум. Зошто да не? Еве да ги мотивираме, зошто да не? Секако со доволно желба и упорност навиките може да се сменат. Тешко се менуваат, но се менуваат. Точно, и чувството после тоа, чувството на моќ е незаменливо. Така е. Ви благодарам уштина за гостувањето и благодарам и на гледачите за вниманието со кое што денеска не следеа. Почитувани ви посакувам пријатен ден. До гледање.